Високите цени на производите никако да се намалат, потрошувачите со еден куп проблеми, а од Организацијата на потрошувачите само со совети. Вела дека иако сето тоа е уредено со закон, сепак крајниот збор го има Министерството за економија, односно владата. Признаваа дека секој ден се соочуваат со жалби од граѓани дека се излажени од трговците посебно периодов, зашто иако најавуваат замрзнати цени и маржи, тоа не се случува. Формирањето на цените и слично е уредено со законот за потрошувачите, меѓутоа не на тој начин да можеме ние како организација да интервенираме таму во формирањето на цените, дали ќе биде маржа, дали ќе бидат плафонирани и слично. Можеме да кажеме, да дадеме сугести, меѓутоа не знаеме во тој домен, сепак е надлежноста на Министерството за економија и другите и владата. И правниците признаваат дека граѓаните се изиграни околу поскапувањата, вела дека праксата покажала дека цените се високи и препорачуваат државата да креира нови мерки кои сериозно ќе помогнат да се намалат цените. Праксата покажува дека се уште се високи цените, се надеваме дека ќе се донесат некои нови мерки со кои што ќе се овозможи сепак цените на прехранбени, барем основните прехранбени производи да бидат на пониско ниво. И додека во Македонија цените буквално експлодираат, храната на светските берзи во ноември била за 17% пониска отколку во март, покажуваат податоците на Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации. Велат најголемо намалување има кај зеленчукот, а поевтинети се и житариците, месото и млечните производи. Според државната статистика, инфлацијата кај нас се искачи на 19,5% и во моментов е највисока во регионот. Во Босна и Херцеговина е 17%, во Србија 15%, Бугарија 14,8%, Хрватска 13%, потоа во Словенија околу 11%, Грција 9% и во Албанија инфлацијата е околу 8%.